Во заедничкиот апел кој денеска го испратија до медиумите, црквите и верските заедници во Република Македонија наведуваат дека со внимание ги следат настаните кои, како што посочуваат, веќе подолго време ги обременуваат секојдневието и живеењето на сите граѓани. Тие ги повикуваат политичарите и партиите да го покажат своето човеколюбие и родолюбие и во духот на почитувањето и толеранцијата да преземат заеднички и неодложни мерки, засновани врз легитимни државни и законски прописи, во надминување на искушенијата и опасностите што демнат. Според нив, само така, сплотени и единствени, достојно ќе покажеме пред целиот свет дека мултиетничкото и мултирелигиозното општество во кое живееме може да функционира и опстојува. Во апелот натаму стои: Сето тоа веќе се потврдило во нашата заедничка историја. Затоа и ние како генерација да покажеме дека личниот пример и со своите дела, а за доброто на нашата татковина, дека сме доследни и достојни наследници на нашите претходни генерации, дека сме вистински верници и патриоти. Единствено така ќе покажеме дека сме достојни и на родот и на верата на кој им припаѓаме, стои во заедничкиот апел. Ова, посочуваат, е историска можност да покажеме дека навистина ја сакаме нашата заедничка татковина Република Македонија, без разлика на која национална и верска заедница припаѓаме. Треба да сватиме дека вистинско заедничко живеење се постигнува единствено во мир, со почитување на различностите и на правата на секој поединец, без скратување и нарушување на правата и достоинството на другите, стои во заедничкиот апел на црквите и верските заедници во Република Македонија.